Ја би ја представил сега специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. Како што знаете, специјалното обвинителство бараше измени на Законот за заштита на сведоци, на заштитени сведоци. Иако ова е денеска ден на укажувачите, оние кои што пријавуваат корупција во едно добро општество, каде што функционира правниот систем, со тек на време стануваат заштитени сведоци. Специјалното јавно обвинителство има своја улога во сето ова. Ја сега би погледнал обвинителката Јанева да каже дел од своето искуство и значењето за нивната работа и нивната зависност од сверкачите. Тие веќе имаат свој филмен поред. Благодарам. Во секој случај, нашата работа е многу специфична и законот за свиркачите како таков е многу важен за нашата работа и да биде правилно имплементиран во Република Македонија. Законот за заштитени сведоци постои во Република Македонија, редовното јавно обвинителство веќе работи по него, но согласно нашата автономија која имаме во нашето обвинителство, ние не можеме да ги користиме тие инструменти што се дадени таму. Прво и основно е тоа што нашата работа не треба да биде спојива со Државното обвинителство и дека ние, јас како обвинител на специјално јавно обвинителство, треба да бидам замена во нашата постапка на местото на Републичкиот јавен обвинител, а тие промени треба да се донесат и измени во законот кој ги доставивме уште минатата година во парламентот, се уште не се донесени и затоа ние не можеме на никому да му пружиме заштита на адекватен начин, иако, како и целата јавност во Република Македонија, знае дека веќе имаме одредени личности кои во иднина би биле наши заштитени сведоци. Благодарам. Сега би се обратила по повод овој настан со моје излагање. Многу ми е прво често сум тука, извинете што малку закаснев, бидејќи имав неодложни работи и сега ќе го прочитам мојот говор. Почитувани присутни, ми представува задоволство што има можноста да се обратам на денешниот настан организиран од страна на Коалицијата за заштита на окажувачите во Југоисточна Европа и Центарот за истражувачко новинарство Скуп Македонија, а уште повеќе заради фактот што оваа година Скопје е домакин на одбележување на Меѓународниот ден на окажувачите како исклучително значаен ден во светските рамки. Од овој аспект и во оваа прилика ќе потенцирам дека специјалното јавно обвинителство во континуитет укажува на потребата од имплементација на препораките на Венецијанската комисија во однос на Законот за заштита на приватноста и Законот за заштита на окажувачите заради проблемите во работените кои се соочуваме постојано, а токму заради недоследностите во наведените законски решенија. И покрај тоа што ние во континуитет ги охрабруваме граѓаните да соработуваат со нас во постапките кои ги водиме, разбирливо е дека соработката оди тешко заради присутниот страв од можните последици и реперкусии кои овие граѓани би им можеле да ги имаат по себе и своите најблиски. Сепак, и покрај тоа сметам дека сите ние, одговорни институции, граѓанскиот сектор и медиумите, имаме обврска да им покажеме на укажувачите дека представуваат една од клучните алатки за борба против сите форми на корупција и различните злоупотреби од страна на високи функционери. На овој начин ќе ги поттикнеме граѓаните кои се свесни за злоупотребите и корупцијата, но се чувствуваат несигурни, загрижени за последиците и реперкусии со кои тие и нивните семејства може да се соочат да проговорат. Несомнено е дека донесување на одлуката да се истапи отворено и да се пријави коруптивно однесување не представува лесен процес, уште повеќе заради недостатокот на доверба дека институциите на системот на овие лица ќе им овозможат соодветна заштита.
Декларативната заложба на една држава да воспостави системи во овој случај за заштита на укажувачите преку донесување на законски решение само по себе не значи ништо, доколку не се воспостават механизми кои доследно ќе се применуваат во пракса. Уште повеќе сметам дека ние имаме одговорност на граѓаните да им обезбедиме полна доверба во институциите. И покрај тоа што се уште е потребна многу работа во создавањето на услови на транспарентно, отчетно и одговорно постапување од страна на институциите и заштита на јавниот интерес, денешниот настан сметам дека представува почеток на активности кои заеднички ќе успееме да ги поттикнеме. Граѓаните верувам дека се свесни за мисијата која има специјалното јавно обвинителство, кој покрај сите предизвести со кои се соочува од формирањето па до денес не одстапи и нема да се откаже од истражувањето и гонењето на кривичните дела кои се во наша надлежност, а во интерес на сите граѓани на Република Македонија како една институција одговорна за обезбедување на владењето на правото. Јас и секој од нас, особено од позиција од која може да придонесе за промени, имаме одговорност гласно да иницираме промени. Ово особено заради фактот што граѓаните кои ќе се јават како укажувачи мора да се свесни за собствениот вреден придонес кој го даваат, а е насочен кон остварување на повисока цел и мисија која ќе остане врежена во историјата. Токму затоа, веќе не може да се затворат очите и да се молчи пред сите криминали, току во рамки на законски пропишаните постапки, потребно е истражување и утврдување на кривичната одговорност за сторените кривични дела. Од овие причини, цврсто сум убедена дека граѓаните поседуваат храброст да истапат и да помогнат во овој процес, иако се свесни за ризикот кој постои. Потегнувањето на свеста преку конкретни чекори со кои ќе се покаже и потенцира важноста од охрабрување на овие граѓани да ги пријават злоупотребите и коруптивното однесување, но и обезбедувањето на нивна заштита е заеднички интерес во кој треба да бидат вклучени и медиумите кои можат да овозможат застапеност на позитивни примери на окажувачи како потих за сите останати, а институциите во пракса со конкретни чекори да ја покажат заложбата не само за донесување на законски решения, туку за овозможување на услови за заштита на укажувачите во насока на промовирање на владеењето на правото. Исто така во оваа прилика би сакала да кажам дека сметам дека специјалното јавно обвинителство или јавното обвинителство кое го водам за гонење на кривични дела кои произлегуваат и се поврзани со незаконското следење на комуникации, го доживувам преку нашите пресконференции како еден вид како да сме свиркачи и дека допринесуваме на еден начин да ја подигнеме свеста кај граѓаните на Република Македонија да знаат се што е противзаконито, да го пријават во нашето обвинителство и во обвинителството, Државното обвинителство и во самите органи и организации во кои работат. Во еден вид свиркачи, мислам дека се и луѓето кои беа осудени и обвинети во предметот Пуч, бидејќи тие на еден начин заедно со пресконференциите што ги одржува во однос објавување на незаконски прибавените докази укажаа на кој со кој криминал и кои криминални действија се спроведувале во 10-годишната власт на една политичка партија и на одредени функционери. Затоа и во оваа прилика, како и вчера напред нашата пресконференција, кажувам дека и апелирам кон граѓаните на Република Македонија. Специјалното јавно обвинителство се оградува од секакви политички импликации. Својата работа ние ја водиме согласно законот за кривична постапка и сите процедури кои се однесуваат на таа законска постапка. Политички импликации, ниту нарушување на медиумскиот простор не се дел од нашата работа, ниту пак се цел
да ние некој му го повредиме правото на јасно и гласно ја искаже волјат својата лична волја. Исто така, сакам да кажам дека се извадени од контекст во овој период сите јавни кажувања дека ние водиме истраги против одредени медиуми, како што и вчера рековме и денеска ќе имаме сообщение, ние воопшто во овој момент немаме намера да истражуваме одредени медиуми. Благодарам.